Времето покажа дека не било така. Ситуацијата од ден на ден стануваше се поалармантна и дури и најлошите проценки на аналитичарите се покажаа како недоволно црни. Менеджерите на автокомпанијата се зафатија со неблагодарна работа да ги распределат чиповите што ги имаа за производство да претрпи најмала можна штета. Приоритет имаа најскапите и најефтините возила. Првите затоа што носат пари, а вторите затоа што имаат малку електроника. Настрадаа токму оние кои ги правеа бројките, но и ги дзидаа профитите, во голема мерка преку трендовската екстра опрема која најмногу се базира на чиповите што недостасуваат. Плюс на сето ова, растеа и цените на другите репроматеријали и суровини за производство. Како резултат, возилата започнаа да поскапуваат. Посебно популярните модели, чии листи на чекање се раздолжија на повеќе од 12 месеци. Во сето ова, својата шанса ја видоа дилерите кои триеа раце од добрата заработка. Попустите се истенчија, а некои од нив на своја рака ги дзидаа цените на моделите за кои имаше најголема побарувачка. Еден таков е и Ford Bronco, за кој од Америка стигна извештај дека се продава и по 15.000 долари поскапо отколку фабрички препорачаната цена. Други вести велат дека дилерите ги зголемиле своите профити на новите возила за 65%, чија цена во просек пораснала за 12%. На ова реагираа производителите кои им ги намалија маржите на трговците, но тие воопшто не се загрижија бидејќи сето ова се одрази на цените и на користените возила. Според статистиката, тие имаат пораснато за 19%, а заработката на трговците од нив за скоро двојно повеќе. Работата отиде толку далеку што некои од моделите како половни се продаваат поскапо отколку нови, заради проста причина што ги нема во салоните на дилерите. Во такви услови продажбата на возила во Европа стагнираше и за првите 11 месеци се задржа на ланското ниво од 10 милиони и 600 илјади возила. Очекувано, германците како љубители на техниката купија за 8% помалку нови возила, додека пак спротивно на нив, италијанците се подновија со 9% повеќе автомобили. Другите големи пазари, Велика Британија, Франција и Шпанија, пораснаа за скромни 2-3%. Учеството на електричните и плагин хибридните возила на месечно ниво се зголеми на 26%, исклучиво на сметка на дизелите кои опаднаа на само 18% од вкупно продадените возила. За побрза транзиција кон електриката ќе придонесе и договорот од самитот за климатски промени во Глазгов, каде светот се договори возилата со мотори со внатрешно согорување до 2035 година да бидат исфрлени од развиените пазари, а до 2040 и од останатите. Иако оваа точка содржана во завршната декларација беше прифатлива само за 6 производители на возила и 34 држави, тоа сепак представува значаен напредок кон почистата иднина. Изостанаа најголемите, главно заради резервите околу поставувањето цврсти рокови, бидејќи автомобилските производители зависат од добавувачите, со кои во моментов се нарушени редовните текови на снабдување со потребните компоненти. Во менеджирањето со тоа доста успешно се справија двата најголеми автоконцерни во Европа, Volkswagen и Stellantis, кои ги задржаа вкупните испораки на ниво скоро идентично на ланското. И покрај неколкуте позитивни месеци, Renault Nissan алијансата киксираше со 12% помала продажба, додека пак корејците успеа да пласираат за чудувачки 22% повеќе возила. Најголем добитник сега е Тесла со пораст на продажбата за 86%, додека најмногу загуби Форд, чиј минус отиде до 17%. Според модели гледани, иако немаше некои реални издржани предвидувања дека Volkswagen Golf ќе го напушти европскиот трон, тоа не се случи. Тој и понатаму е на врвот со продадените 190.000 примероци за првите 11 месеци од 2021 година. Зад него на изненадување на сите се најде
Дачија Сандеро, 178.000 милијади продадени возила, за околу 2.000 повеќе од третопласираниот Рено Клио. Со нешто помала разлика следи Пежо 2008, кој пак за само 1.000 возила беше поуспешен од својото братче 208. На топ 10 листата најпродавени се најдоа уште и Volkswagen T-Roc, Toyota Yaris, Opel Corsa, Fiat 500 и Citroen C3, додека 11-тиот Renault Captur за само 500 возила не успее да влезе во неа. Од нив најголем пробив направија Fiat 500 и Peugeot 2008, чии испораки пораснаа за 35, односно 28%, благодарејќи во голема мерка на нивните електрични верзии. Најмалку пак загубија Golf и Clio, чии купувачи се намалија за 24, односно 21% соодветно.